Општините во Република Македонија се корисници на различни ЕУ фондови и програми, но тие не се доволно искористени од страна на општините. Најголем проблем со кој се соочуваат општините при аплицирањето е немањето соодветно кофинансирање од сопствени средства и доволно финансиски средства за имплементација, како и недоволно обучен кадар или пак воопшто немаат лице или сектор за европски проекти. Според едно истражување кое го направи Европската асоциација за локална демократија АЛДА за искористување на ЕУ фондовите од страна на општините во Македонија, покажува дека 48,4% од испитаниците се изјасниле дека во нивната општина нема организацијска единица или лице задолжено за европски проекти. Во најголем број случаи, лицето кое ги следи ЕУ фондовите е во одделението за локален економски развој, или пак работат на области кои воопшто не се или се малку поврзани со европски проекти. Само мал дел од општините имаат одделение или сектор за европски проекти или соработка. Подготовка и имплементација на европски проекти им е само еден дел од бројните други работни задачи кои ги имаат, што значи дека најчесто не може да го посветат целото свое работно време на активности поврзани со подготовка и спроведување на проекти, ниту на истражување на можности и стручно усовршување во таа област. Токму заради неискористеноста на програмите на ИПА фондовите, град Скопје ќе ги подобрува капацитетите на администрацијата и ќе соработува со граѓанскиот сектор за да го зголеми искористувањето на фондовите од Европската Унија. Како и во најголемиот дел од општините, така и во град Скопје, неискористеноста на фондовите е резултат на ограниченоста на расположливите човекови ресурси и искуство за зголемена апсорбција на фондовите од ЕУ проектите, како и немањето континуитет во градење на капацитетите. Овие податоци се резултат на студија што ја изработи НВО Инфоцентар во соработка со организација на жени од Струмица. Преовладува мислење дека фондовите се пари кои висат, знаете, пари кои можеме да ги искористиме за финансирање на проекти за кои што не постои национално финансирање. За жал, во многу ситуации е така. Не постои национално кофинансирање, затоа имаме финансирање, затоа имаме интерес да ги користиме за да покриеме некои наши приоритети, некои наши идеи да имплементираме и така натаму. Така не треба да биде. Затоа што националните стратегии и европските стратегии на кои што им служат фондовите треба да бидат комплементарни, треба да одат во насока на остварување на заедничките европски политики. Ова мислење мораме полека да го менуваме. Со цел поголема искористеност на фондовите од Европската Унија, администрацијата ќе биде дообучена и активно ќе учествува во сите апликации, а покрај советниците и општинските службеници ќе одат на меѓународни конференции затоа што тие активно учествуваат во реализација на проектите. Резултатите кои добивме се од особено значење за градот. Ова го кажувам поради фактот што конкретните наоди од анализата ќе ни послушат да ги лоцираме активностите кои треба да ги преземеме во насока на подобрување на постоечките капацитети кои градот ги има од аспект на подобрување на перформансите на вработените, нивна дополнителна подготовка за процесите на искористување на програмите од ИПА фондовите. Свесни сме дека за потребите на граѓаните секогаш се потребни повеќе средства, особено што динамиката на развојот на градовите наметнува поголеми потреби на секој граѓанин, а со тоа и поголеми обврски на самата администрација. Според студијата која е дел од проектот Локален консултативен механизам ИПА-2, постојните модели на соработка на локално и национално ниво не бележат значени успеси, а стагнира и промоцијата на придобивките од учеството на градот во програмите на Европската Унија, преку кои сите општини, јавни предпријатија и бизнис секторот може да реализираат низа стратешки развојни иницијативи. Во наредниот период, покрај обуки, ќе се работи и на промоција на програмите на Европската Унија, помош при подготовка на апликации и подобрување на соработката со граѓанскиот сектор.